Откако пред непол месец заврши асфалтирањето на патот Виница-Градец во должина од 1 километар, во селото Градец деновиве се работи на уредување на речното корито. Со потпорен ѕид се санира најоштетениот дел од коритото на Градечка река, кој предизвика одрони на селскиот пат и е потенцијална опасност и за пешаците и за возилата. Проблем за населението во цело Градец беше овој пат, бидејќи водата од река Градечка длабоко беше навлезена во патот и патот беше подкопан, така да постоеше шанса целиот пат да се сруши и да биде во прекинг со сообраќајот, така да не може да опристат луѓето. За таа цел, местната заедница на село Градец одлучи средствата кои што PCC Хидро од Скопје ги донира секаде каде што градат хидроцентрали, да се искористат тие средства за изградба на овој потпорен ѕид кој што го поврзува скоро половина село, поврзува со градот Виница. Ѕидот е во должина од 70 метри, 68 метри. За овој зафат, средствата во висина од 903 000 денари се обезбедени од PCC Хидросистем од Скопје, концесионерот на мини хидроцентралата на Градечка река во горниот дел од целото. Меѓутоа, дали и колку потпорниот ѕид ќе им ги реши проблемите на градечани, зависи од нивните навики. Несовесната узурпација од нивните мини фарми, полски вецинја или бавчи, дополнително го комплицира природниот тек на реката, а со тоа, можноста од поплави и излевање ги демне при секој пообилни врнежи од дожд.